Лесно преносливата болест, африканска чума кај свињите, се приближува до Македонија. Забележана е во областа Русе во соседна Бугарија. Како што информираа од Агенцијата за храна и ветеринарство, оваа болест се појавува од 2007 година во Казахстан и Источна Европа, а до денес е проширена и во Полска, Романија, Унгарија, Украина, Белорусија и други земји. Кај нас досега не е регистриран случај на заболено животно, но надлежните превземаат мерки за заштита уште од 2017 година. Од агенцијата велат дека е забранет увозот на месо од овие земји, воведен е мониторинг на фармите и на ловиштата, се организира и контролиран одстрел на дивите свињи. Поради годишните одмори, царинските служби ќе прават засилени контроли кај патниците за евентуално пренесување поголеми количини храна од животинско потекло. Африканската чума кај свињите многу лесно и брзо се пренесува од животно на животно, но не и на човекот. Може да предизвика огромни економски загуби. Агенцијата излезе со препораки за заштита. Комуналните инспектори при општините да вршат заловување на единките свињи кои ќе бидат затекнати на отворени јавни површини. Одгледувачите на свињи во селските домаќинства да ја почитуваат забраната на чување свињи на отворено, односно свињите да не се пуштаат на паша, бидејќи постои можност да бидат во контакт со дивите свињи, кои се исто така преносители на вирусот. Ловџиите, ловните друштва, шумските работници и собирачите на шумски плодови да го пријават секое угинување на диви свињи кое ќе го забележат до официјалните ветеринарни станици или до најблиското ветеринарно друштво, велат од Агенцијата за храна и ветеринарство.